Господи, Исусе Христе, Сине Божи, помилуй меня грешного. Во името на Отца и Сина и Светиот Дух. Амин. Возлюбени во Христа Бога, браќа и сестри, Христос воскресе! Вистина воскресе! Христос воскресе! Вистина воскресе! Христос воскресе! Вистина воскресе! Радости и ја донесе радоста од двајцата евангелски јунаци, добри ученици Христови. Светиот апостол евангелист Лука, автор на текстот што го читавме, и светиот апостол Клеопа, со кого што заедно патувале од Ерусалим до селото Емаус. 60 стадии оддалечено од Ерусалим. И тие, патувајќи заедно, изазувале голема зачуденост зарад она што се случувало со Христа Господа, нивниот сакан равуни. Но во тие разговори за Христа, за кого што веќе многу нешта слуша, од жените мироносици, од светиот апостол Петар, дека го погребиле во гроб. И сега, велат, се слушаат гласови дека гробот е празен, дека телото Христово го нема там. И разговарајќи на таа тема живо, загрижено, потонати целите во мислите, не ни забележаа кога им се придружи уште еден, трет пат. Третиот патник тие не можеа да го постигнат, заради тоа што очите им беа замрежени. А тој пак, третиот патник, веднаш им го кажа се она што ние на почетокот за нив го кажаме. Зошто сте толку загрижени? Одејќи по овој пат и расправајќи. И тие спремно го дочека тоа прашање и ја изразија својата скепса во врска со Христос. Јас таа нивна скепса ја препознавам во зборовите дека нивниот учител, голем пророк, голем по своите дела, излекувања, утехи, како што светот пред него не вида. Ама, евреите, нивните сонародници, попер, го фатија, го исмејаа, го судеа, го шамареа, го удираа со трска по глава, подсмешливо му облекуваат црвена багреница, својствена за римските императори. Му ставаат трнов венец, паѓа на колена и го прашува: ако си ти Христос, погоди кој те удри, бидејќи не изостанува и шамарите и плука.
Истиот тој наш учител таков како што слушаме, дека го осудија на смрт на крст, го одведоа на крстот и тој на крстот умре и беше погребан. А ние верувавме дека тој што ќе го спаси човештвото и светот. Во тоа мојата забелешка. Или во тој момент го пронаоѓам сомнежот што ги совлада апостолите. Тој, во кој што верувавме дека ќе го направи делото на спасението на човекот и на светот, умре, го убија, го погреба. И сега нашата збунетост е во тоа што истиот тој не е во гробот, вела дека е жив. Гледате какви противречности го нападна умот на двајцата апостоли. И тогаш Христос ги искара, обезумни и тврди по срце, да верувате во се што пророците запишани. И почна да ги подсеќа што се пророците во старозаветните библиски книги напишали за Христос. Почнувајќи од Мојсеј. И така, разговарајќи, стигна до селото Емаус. А сонцето веќе заоѓаше. Христос се направи дека сака да продолжи да патува. А на Лука и Клеопа им беше претешко да се разделат со таков соговор. Тие не знаеа кој е, али тој со неговите кажувања ги освои. И несвесно му кажа: немој сега, кај ќе одиш? Гледаш дека денот прева. Остани со нас. И Христос остана. Влегла во селото, седна на маса. Христос извади леб, го благослови, го прекаши и го раздаваше. Во моментот кога им го раздаваше лебот, тие го познаа дека е Христос, дивниот сакан учител. Но во истиот тој момент кога тие го познаа, Христос исчезна. И потоа тие не губеа време. Оставија се и потрчаа назад во Ерусалим, за да им сообштат на учениците што им се случи. И тие се во детали им раскажа. Ама или не им поверува. Клучен збор што го употребија апостолите Лука и Клеопа откако Христос исчезна, беа: зарем не гореа срцата наши кога ги зборуваш? Браќа и сестри, секогаш кога го читаме Светото Евангелие, него го слуша. Одака како што Лука и Клеопа го слушаа во Емаус. И ако и нашите срца потоа не затрепери и не бидат запалени од огинот на благодатта Божја, треба да се запрашаме што се случува со нас. Кои сме? А ние сме на Христа истото што Лука и Клеопа.
го продолжуваме нивното дело во овој свет, во ова наше време, среде нашата генерација. А ако во тоа да сомнежат, и ако сме од него победени, и ако зарад тоа оладело срцето наше, па да се прашаш, дали сме негови последователи? Дали сме Христов? Дали сме способни да го оправдаме пред светото име Христија? Христијанин е секој оној кој што за своја животна философија ја прима философијата на живење според Богочовекот Христос. Ако на овие прашања одговориме позитивно, ќе имаме мирен сон и ќе имаме на што да се радуваме. Имено ќе ја имаме радоста на апостолите Лука и Клеопа во мигот кога го познаа дека е сон, дека е меѓу нив, дека е во нив. Амин. Христос воскресе. Вистина воскресе. Премудрост, простом стоејќи да го слушаме Светото Евангелие, мир на сите. Ке се чита од Светото Евангелие според Лука. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. Во на време, еден од фарисеите го помоли Исуса да јаде со него, и он кога влезе во куќата на фарисеот, седна на трпезата. И ете, една жена од градот, која беше грешница, штом чу дека он седи на трпеза во куќата на фарисеот, донесе алабастрен сад со миро, па штом застана при нозете негови одзади, плачејќи почна да ги мие нозете негови со солзи и ги триеше со косата своја и ги целиваше и ги помазуваше со миро. А кога го виде тоа фарисеот што го беше поканил, си рече во себе, велејќи, да е пророк овој, би знаел која е и каква е оваа жена што се допира до него, оти таа е грешница. Му одговори Исус и рече, Симоне, имам нешто да ти кажам. А тој одврати, учителе, кажи. Исус рече, двајца беа должни на еден заемодавец. Едниот му должеше 500 пенези, а другиот 50. Ама бидејќи немаа тие да му вратат, тој им прости на двајцата. Кажи ми кој од нив повеќе ќе го милува? Симон одговори и рече, мислам оној кому повеќе му простил. А он му рече, право пресуди. И кога се заврте кон жената, му рече на Симона, ја гледаш ли оваа жена? Влегов во твојот дом, ти ни вода за нозете не ми даде, а таа со солзи ми ги огли нозете и со косата своја ги истри. Ти не ми даде целив, а таа откако влегов не престана да ги целива нозете мои. Ти со миро не ја помаза главата моја, а таа со миро ги помаза нозете мои. Затоа ти велам, неизи се простуваат многу гревови, оти ме возлюби многу, а кому малку се простува, мала и љубов има. Неизе пак и рече, ти се простуваат гревовите, а оние што седеа со него на трпезата, почнаа да говорат во себе, кој е овој што и гревови опростува? На жената пак и рече, верата твоја те спаси.
оди си со мир. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Ти благодариме, Господи Боже на силите, кој ни удостои сега да застанеме пред Твојот свет жртвеник и да припаднеме кон Твоето милосрдие за нашите гревови и за незнанието на народот. А и на оние што со нас се молат, дарува им Боже преуспевање во животот и во верата и во разумот духовен. Дај им на оние што секогаш со страв и љубов Ти служат, без вина и без осуда, да се причестат со светите Твои тајни, та да бидат достојни на Твоето небесно царство. Премудрост, та секогаш чувани по Твојата власт, Тебе слава да Ти вознесуваме, на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш.